Најновите показатели се дека економијата расте многу бавно и покрај незначителното намалување на невработеноста, бизнисите и натаму се предпазливи при вработување нови работници, а се помалку американци купуваат домови. Ова не е добар сигнал за економистката Джулија Коронадо од банката БНП. Би сакала да кажам дека спасот е веднаш зад аголот, но мислам дека ова ќе биде уникатна и мачна обнова. Ден Арнал е финансиски аналитичар за вестите на NBC. Тој вака ја оценува ситуацијата. Во овој квартал нема забавување на растежот, но се уште се наоѓаме во период во кој луѓето имаат помалку доверба и стравуваат за нивната економска иднина. Недостигот на доверба е една од причините што продажбата на нови домови минатиот месец падна на најниско ниво за последниве 15 години. Економистот Джет Смит е од Националната асоциација на агенции за недвижнини. Клучот за проблемот со продажбата на домови, како и во другите економски сегменти, се работните места. Има некаков економски растеж, но невработеноста стои. На само 10 недели од делумните конгресни избори, Белата куќа се обидува да го смири народот. Заменикот портпарол Бил Бартон вели: Председателот прави се што смета дека е важно за економијата да се движи во вистинска насока. Но стапката на растеж во втората половина од годината се очекува да остане на неимпресивни 2%. За да се забележи напредок и да се запре растежот на невработеноста, економијата треба да расте со околу 3%.